Во недела од 14 часот женскиот кошаркарски клуб Клубски патриот од Делчево го игра првиот полуфинален натпревар во рамки на плейоф надпреварите од првата женска кошаркарска лига на Македонија. Екипа против која Клубски патриот веќе има предност од 11:0 бидејќи ја совлада во текот на првенствените надпревари. Па како што сами што кажавме, дојдовме до полуфиналето на плейоф и овој е надпревар со кошаркарскиот клуб на Студент од Скопје. Како што знаете, ние во регуларниот дел на сезоната го завршиме на второ место, убедливо, значи оставајќи ги позади нас Студент и Шкупи. Во овој дуел влегуваме како фаворити, бидејќи веќе пред две недели игравме со истата екипа во регуларниот дел на првенството и ги победивме со, значи, 89-39. Беше надпревар во кој ние во целиот надпревар имавме голема предност. Се надевам дека така ќе биде и во недела. Тренерот Лјупчо Петровски ја повикува публиката од Делчево да го проследи настапот на Клубски во финалето од плейофот, каде доколку го совлада Студент, ќе игра со тимот. Надпреварот ќе биде во 14 часот во недела и во оваа пригода сакам да ги повикам сите симпатизери на кошаркарскиот клуб Клубски, сите љубители на спортот во Делчево, да дојдат во што поголем број, ќе биде празник, значи, на кошарката, празник на спортот во Делчево. Инаку Клубски во регуларниот дел од сезоната заврши на втората позиција, што автоматски значеше и пласман во плейоф над преварите.